Јас го кажав коментарот пред неколку дена за тоа, за нашиот став по ова прашање. Значи, во 2009 година, токму ВМРО-ДПМНЕ поднесе измена на закон во парламентот и го изгласа, со кој што побара да се укинат одредени можности на претседателот, а поврзани со одредени помилувања на одредени категории на лица. Тогаш СДСМ беше против и жестоко се спротивстави во парламентот на ВМРО-ДПМНЕ. Денес ВМРО-ДПМНЕ го има истиот став како во 2009 година. Меѓутоа, се промени ставот на СДСМ. Оние кои што во минатото жестоко го бранеа останувањето на таа можност за помилување на тие категории на лица, денеска тие бараат тоа да не се врати онака како што било. Што значи дека тука во тој став има некоја манипулација, има некоја друга причина, задна игра и така натаму. Зошто инаку толку често за една иста работа би го менувале ставот? Нашиот став е ист. Како беше во 2009 година, таков е и сега.